рамки на дневните активности на владата и мој лично како премиер на владата, денеска сме во посета на Битола и повише институции, основно значи во посета на Универзитетот Свети Климент Охридски во Битола и другите институции, значи спомен куќата на Ататурк, музеот на албанската азбука и други институции. Секако задоволство ми е да можам од лице место да се уверам во оно што се предусловите за работа на академската пела на професорите, особено на студентите во институциите овде кои што учат, и секако одблиску да се види во што е можноста за понатамошна поддршка од владата и владните институции по однос на поддршката на високообразовните институции. Секако оно што најактуелно беше тема околу колективните договори, ја отворивме, иако претходно ги имаме сите претходни состаноци и подготовки за и за таа активност со ректорите на сите универзитети, но во секој случај значи актуелна тема и таа ја разговаравме, разменивме значи соодветни информации по однос на текот на таа активност. Како што знаете, според законот тоа фактички не е надлежност на владата, него како основач собранието ги има сите принадлежности според закон за работни односи и според закон за формирањето на установите, но во секој случај ми сме дел од сите тие одлуки и секако ги следиме од близко, затоа што после обврските кои што ќе произлегуваат ќе потпаѓаат под надлежност на делови од институциите кои што се во надлежност на владата и секако паралелно ги следиме со состојбите, роковите, така да во тој контекст можам да кажам дека сме заедно со Министерката за култура во обиколка заедничка и можам задоволен да одам од оно што е организацијата, спроведувањето на активностите на институцијата и од близко да можевме заедно да ги видиме сите потреби на институцијата. Благодарам на можноста на ректорот, на деканите, на професорите, студентите, особено така да стоиме на располагање за идно време све што е во наша можност и надлежност да може да спроведеме во корист на студентите пред себе.